Расте бројот на заболени од грип во регионот. Само изминатиов месец регистрирани се 406 лица. Најголем број заболени се пријавени во Кочани, 185, потоа во Виница 93, Штип 88, Делчево 32, Пробиштип шест и Пехчево двајца. Сепак бројката на заболени е најмалку уште толку, зашто речиси половина од нив не бараат лекарска помош и се лекуваат на своја рака. Сезонскиот грип годинава се јавува во два типа. Оваа сезона вирусот на грипот е тип А и тип Б. Значи, имаме два типа, H1N1 и H3N2 и тип Б. Вирусот се манифестира со симптомите: температура над 38, малаксалост, губиток на апетит, болка во зглобовите, во мускулите и губиток на јадење. Најчесто од грип заболуваат граѓани меѓу 15 и 60 години, додека бројката на заболени над 60 години е многу мала. Главно, ова се должи на редовната вакцинација на оваа група на граѓани против сезонски грип. Треба да се знае дека кај вакцината треба да се причека две недели додека не се создадат антитела. Кај тие што се со многу послаб имунитет луѓе, треба да се чека две, три, па дури и до четири недели додека се создадат антитела. Инаку, во февруари има зголемување на бројот на заболени во споредба со јануари, и тоа за најмалку 30 проценти.